Заводот за заштита на спомениците на културата во Штип интензивно работи на реставрација на еврејските гробишта. Се реализира проект кој почна во 2011 година со археолошки истражувања, конзервација на гробните места, изградба на ограден зид и уредување на пристапниот пат. Овој проект беше две години во мирување, но со склучувањето на меморандумот за соработка помеѓу Општина Штип, Амбасадата на Израел во Македонија и Министерството за култура, овој проект повторно е актуелен и ние работиме на конзервација на гробните места. Јас се надевам дека до крајот на мај целата оваа работа ќе биде завршена, нашиот дел од работата, и ќе остане делот на партнерот уредување на еврејските гробишта, обврска на Амбасадата на Република Израел во Република Македонија. Над 250 гробници има во штипските еврејски гробишта, околу 170 од нив се скоро целосно уништени. Во фаза на реставрација се гробниците кои имаат некаква целина, додека за гробовите кои се целосно уништени, проектот предвидува да се постават само надгробни плочи. Сега сме на сектор број 3, сектор број 2 се скоро целосно уништени гробовите и таму ќе поставиме нови со сакрални обележја. Нови, тие се помали. И сега работиме моментално на сектор број 3 и на конзервација и на реконструкција на некои поедини целосно гробови. Тие што ги имаме затечено, што има, значи, што има видливи, такво да се види кој каков гроб и го правиме исто како што е бил. А некои што се срушени скоро целите, ако има запишано дека треба да биде таков, таков го правиме. Како е напишано во проектот, така го правиме. Забот на времето, но и сквернавењето на гробовите од страна на крадци кои претпоставувале дека во нив има злато е причина за ваквата лоша состојба на еврејските гробишта. Најголем дел од гробниците се неозначени. Еден од факторите за состојбата во која се затекнати гробовите е фактор време, а кај неколку има и од диво ископување или нелегално ископување од тргачите на богатство. На поедини гробови се одозгоре е пишано податоците, на поедини има плоча ставено на западната страна, а кај некои плочите ги нема. Мислам, најверојатно тоа е пак човечкиот фактор што ги нема плочите, или се искршени, или се однесени од тука. Еврејските гробишта во Штип датираат од 19 век, а последните погреби таму извршени се во 1943 година.